Манета Стамкова од Јевгелија, добитник на првиот автомобил од наградната игра «Одбери си кола, пелистерка кола». Јас си одбрав «Шкода Јети». Фамилијарно играме речи си на сите наградни игри, но досега не сме добиле поголема награда. Затоа и си мислевме дека сите поголеми награди се наместени. Овој пат се уверивме во спротивното. Редовно пиеме пелистерка кола, ги собираме капачињата и ги праќаме. Многу сме среќни што ја добивме наградата. Пиите пелистерка кола, играјте наградна игра и вие одберете си кола. Пратете 5 капачиња и учествувајте во излекувањето на 20 јули и 14 септември. Одбери си кола, пелистерка кола. Со среќа.